Волкот и 7 јариња. Еднаш одамна си беше една коза со 7 јариња. Еден ден кога требаше да оди во шумата по храна, ги викна сите 7 и им рече: Дечиња, морам да одам во шумата, а вие пазете се од волкот. Ако дојде, не пуштајте го во куќата. Тој стар измамник знае да се преправи, но ќе го препознаете и по грубиот глас и црните стапала. Децата одговорија: Мамо, не грижи се, ќе бидеме внимателни. Козата воздивна и си замина мирно. Не помина долго време кога некој зачука на вратата. Отворете, дечиња, јас сум вашата мајка. Но јарињата не поверуваа. Ти не си нашата мајка, таа има мек и пријатен глас. Твојот глас е крут, ти сигурно си волкот. Волкот отиде кај продавачот и му побара креда, која ја голтна. Ова му го направи гласот мек. Потоа замина кај пекарот и му рече: Намачкај ми ги стапалата со брашно. Пекарот од страв направи како што побара волкот. Волкот сега преправен отиде повторно до куќичката на јарињата и им рече: Отворете ми, деца, пристигна мајка ви. Јарињата му одговорија: Прво покажи ни ги шепите. Волкот ги покажа нозете со брашно и кога јарињата видоа дека се бели, ја отворија вратата. Кога го видоа, волкот се обидоа да избегаат, но тој ги најде сите и едно по едно ги проголта. Не успеа да го најде само најмалото кое се имаше сокриено во големиот часовник. Кога си го задоволи апетитот, волкот замина во шумата и си легна под едно дрво за да се одмори. Кога мајката коза се врати дома, најмалото јари и раскаже што се случило. Вознемирена козата замина кон шумата. Го најде волкот и додека тој спиеше му го расече стомакот. Малку по малку јарињата почнаа да излегуваат од стомакот. Кога излегоа сите 6, козата го наполни стомакот на волкот со камења и повторно го соши. Кога волкот се разбуди, се чувствуваше многу лошо. Со големи маки успеа да стане и се упати кон селскиот бунар. Кога дојде до него, ја наведна главата за да се напие вода. Заради тешките камења во стомакот, волкот се преврте, падна во бунарот и се удави.